otac kadio, ama da te prašam nešto. Nešto si mi zamislim. Što maka te mači? Bele, znaev deka ti nemaš make, ama ete, ne bilo tako. E, dobro, ajde. Koga veke me praša, da ti kažem. Зова мака я спрашував много луѓе. Салам луѓе, чорбаджи, луѓе од нога. И никој не може ум да ми даде. Не сум прашал уште некој како тебе од твојот свој. А неке е лошо да те слушнам и ти што ќе кажеш. Па може би ти ќе можеш да ми поможиш. Не знам што сакаш да ме прашаш, ама... Не знам дали ќе можам да ти помогнам и да ме прашаш, ама мене за судење и за пресудување не ме бидува. Оти јас многу години работам кај тебе како писар. Абе, знам. Знам и не те прашувам јас за тоа, за судење и пресудување. Тебе не те прашувам. Друга мака си имам, бе. Сакам да ватам еден арамија, ама баш арамија. А никако не можам да го ватам. Абе и да го ватиш кај што ја работи работата, кај што краде, пак може да се измолкне. Ќе смисли некој уј дурма и пак ќе се измолкне. Е, тој арамија сакам да го ватам. Мене за арами не ме бидува. Те ти е страв, знам, дам, дам, те видам, веднаш се плашиш. Не, тој таков арамија, бре. Види, ово е арамија, ма во јагнешка кожа. Не може да го сети никој дека арамија. Компанија си прави со најголемите луѓе, со чорбачи, со умни луѓе. И човек не може ни да помисли дека тој е арамија, а јас го знам дека е арамија, ама не можам да докажам дека е арамија. Ете, тоа ми е маката. Епа, тој не е арамија со пиштоли, со ножеви, со саби. Е. Па можеме нешто да му, некако да го надитриме? Нешто, некако, тоа сакам да те прашам. Да можеме некако да го... Тоа нешто да ми кажеш, ако знаеш. Е, инако знам јас тоа нешто. Да го надитриме со... Гледач, јали гледачка? Гледач, гледачка? Е, како можеме да го надитриме? Да ти кажам, има во едно село тројца луѓе што гледаат. Тоа се луѓе што гледаат работи, некои работи што други не можат да ги видат. Ако сакат, нека се и четворица. Ништо тие не можат да ми поможат. Мори. Не збори така. Чекай ме. Овој твој збор фати дикиш. Фати место. Галиба. Така ќе треба да ја ватам работата. Да му направам ујдурма та да го ватам. Зашто тој е реков. И да го ватиш кај што краде, нема да признае, ќе се измолкне. Е, треба да се напре некоја ујдурма. Велиш, гледачи има. Гледачи? Аха. Можам да ги викнам. Ај, слушай, викни ги. Утре нека дојдат кај мене. А, чекай, да ги викнам сите тројца или само еден? Да... Не бри, сите тројца ќе ги викнеш. Сите тројца ми треба, како што реков, така и ќе направиш. Е, добро. Сакам еднаш правдината на видело да ја извадам. Моме! Ракија, моме! Е, како си, моме, Арна? Арна. Јако, така треба, така. А,
Jordane, Jordane, bre. Kaj si, bre, Jordane, te varam cijelo vreme. Kaži što? Znaš ili ne znaš? Ne znaš. Se gledao ti ne znaš. Mi čekaj, sve ke mi kažiš što ne znam ili ke postaješ tako da slušam i da se čudam što ne znam. Kada bi ja se vidi, ja ne znam. Što? To, mislim, ba, kažeš se što jama, vidi se da ti kažem. Što? Sudijata ne vara da pojdi me kaj nego. Kade stoja? Site trojica. Site trojica. Kade stoja? A zašto? I zašto ti, zašto? Ne znam i ja zašto, pa znači ti kažem. Ti znaš li zašto? Ne znam, ne znam. Pa ne znaš zašto, pa ja ne znam zašto. Sada bu... Znaj, bebe. I tebe li te najdo, a? Dobro, bebo, že šo je rabotava, oti ne vika studijata, šo sme napravile? Poljaka, bebe. Čekaj, ovak, i tebe li te najdo, a? Da. E, da vi kažem pravo, duri sega si isplašiv. Zašto? Ne se plašiv? Dobre, da ne potkaže on nekoj nije na visti, da gi laže me luge to, a mara, nepak, sekogaš. Da, ne. Sekogaš, ne, ama, pa sekogaš. Ali ne, može studijata, načul neka nije znajme da gledame i sega saka da mu pomogneme, da osudime nekogo ili nevinijot da go najdeme, može tako je? Može, be, tako je, može, vidi. Može. Sega da ti kažem, pravo, ja svaka nekogaš pogodovam, me. Jer se ne možem ništo da pogodam, zašto ne bara studijat? Zašto ne bara studijat? Zašto? I svega šo pravime? Ja bi šo pravime se. Da odime vaka se i tridena da sedime. Ovde morame da odime. Da. I da poprzame oti gradot je daleko, treba da se stasa. Točno, ja i razvijelo tako. Da se kažavte li doma? Doma ne se zna. Tebe te znate? Me ne znate? Mene me znate? Mene me znate iz toga. Pa ne znate? Ajde. Čekaj malo. Ajde. Dobre, se isplašivte, a? Ne, работата за плашење и ја сум кадијама. Знам како да судам. За лошите судам лошо, за арните судам арно. За друго нешто е мило. Ништо лошо. Кади суди? Не ве викнав да ви судам вам. Туку да ми помогнете на друг да му пресудам. За вас ми кажа дека... сте биле гледачи, бајачи, видовити. Абе, сега ние не сме некои гатачи, така? Ми... по некогаш погаѓаме нешто, ама не секогаш. Не. И ако некому не сме му погодиле, садио... И дали сега за такво нешто да не клаваш апс, да. Оти ние, на тие што не им погодуваме, пари не им земаме. Не земаме, им ги враќаме. Враќаме. Ова, арно сте го смислиле. Земате пари само на тие што ќе им погодите, а на тие што нема да им погодите, им ги враќате парите. Убаво сте го смислиле. Туку ве викнав јас за друго нешто. Дали сте видовити или не, мене тоа не ми е многу важно. Важно е дека луѓето ви веруваат дека вие сте видовити. Еве во што е работата. Ќе ви кажам. Има еден крадец што никако не можам да го ватам. Е, тој крадец е, како да ви кажам, човек, ако за него речам дека е крадец, секој ќе мисли дека сум улав. Демек, сите му веруваат. Прв чорбанчи е важен. И сега што треба ние да направиме, мислам, како ќе го познаеме, каде е фин? Полека, не брзајте. Се ќе ви кажам. Чорбанчи Јанко, го знаете? Не го знаеме. Е, тој е крадецот. Не, Чорбаджи Јанко? Не. Да, Чорбаджи Денко, да. Јанко не. Не.
јас во децата ќе се заколнам дека тоа нешто не може да биде. Да, е, јас се колнам во неговите деца, не може да биде. Не може да биде. И не може да се мешам во судски работи, судио, ама ке да грешиш. Ама знам, не е работата за верување туку. Затоа и ве викнав вас, да можеме да смислиме нешто, да направиме некоја ујдурма, та да го фатиме. Ете тоа е. Жив да го ватиме. Не, Чорбаджи Јанко е голем човек, не како овој Чорбаджи Денко, тако мислам, го знаеш, и брат му Денче е малото тоа, тие се таа... Од мене поголем? Не, од тебе не поголем. Не, ти како е, мислам, тука има, ти има тука човек, нели? Тогаш вака ќе направиме. Вино пијаме мракија, крава молзава джавија, Како ви се чини работа? Побрати ми. Шо? Ола ве судијата. Шо? Да не јавлаш за оваа работа? Јанлаш, судија. Каде ја? Кај може јанлаш да биде? Ами окапав ме овде чекајки, ја онега го нема. Аре, ние... Не знам, пријатели, да не сме ние јанлаш. Може, јанлаш. Јанлаш сме, ами како? Види, бе, сме седнали овде до кравата и сакаме да дојде некој да ни ја земе. Како може така? Да. Чекај, знам. Вистина, побрати ми, сме ја сгрешиле работава. Ај малку да се поистаиме од овде, а? Шо? Да се поистаиме. Ја вакарно е шо? Не токму си. Јас да си ставам од тука. Не токму. Не си ставам. Јас кравата ќе ја поистаам и после ќе си седнеме тука, ќе се правиме пијани. Јали дека спиеме, разбираш? Може да се правиме и дека сме пијани и дека спиеме. Е, така може некој да дојди после. Е, така. Ај. Чекај се. Ај. Видна! Сиди тука. Така. И душе. И Джоас. Джоас! Джоас! Со едно толку опулената му. Да. Сети ги да видим. Уште нема никој. Нема. Си значекав денеска, ама има и зошто. Убав добит ќе врзали пријатели ме. А за малку ќе си одев. Абе така си е тоа. Кога се потемина, ќе се замуабетат, ќе се заборава, да е еден, да е сам човек, ќе си гледа работата, ама шом се тројца и со шише врака, знаев дека ќе се дузди саат убаво. Така, така, пријатели, ајде, спите си вие, а јас ја ми една работа да свршам, шо вие не треба да ја видите. Ајде, сега ти со мене, да те однесам во друг град, да те продам во една уба домаќинска куќа, кај шо нема да те мачат многу. Убоќе ми те ранат, а ти убоќе им даваш млекце. Овие и така заборавија на тебе.
Ја зеде. И тоа како негова да си е. Си дојде, си ја зеде, си ја одвар за полека, си отиде. Абе друг да беше, може ќе му текнеше да избега, може ќе го сеташе некој. А овој да ти била рамија, бе, на да рамија. Абе ми изборуваше мене ка дијата, ама не му верував јас, бе. Ево ти да не му веруваш, еве сега и јас верувам. Што ме така? Сега да побрзаме и да го израдуваме судијата. Слуше, треба да му кажеме се, така, па тој ќе ни каже по тоа што треба да правиме ние, за да го фатиме овој чесниов чорбаџија што бил најголема рамија. Да, да. Е, ако е така, ајде да тргнеме, оти се вкочани тука. Ајде. Седни, бе, седни. Седни, не туфкај се, не таму, ваму. Сеј ке биде. Со шетање и со туфкање не се свршуваат работите. Не, седни и мене слушај, ме сеј ке биде. Ако не денеска, утре ке биде. Не би ли да е? Е, ти ке ми кажеш мене. Јас не знам, ти ке ми кажеш. Е, зошто да не ти кажам јас? Се што сум ти кажала излегло како јас што сум кажала. И за ова до сега се јас ти кажав, така е? А, писарот ми кажа. Писарот ти кажа вистина. Ама, ти, ко си дојде дома, што рече? Не верувам јас во таа работа. Не му веруваше, не ли? Така е. Јас ти реков дека е вистина. Јас ти кажав, сакаше дури и да ги вратиш луѓето што ги прати по оние тројца видовити гледачи што се сакаше да ги вратиш назад. Така е, така е. А и, после, за кравата да му ја наместите, јас ти кажав, така беше. Јас ти кажав, се што сум кажала се излезе како што сум кажала. Се што каже излезе така. Како не? Еве, чекам, а нигде никого нема. Джанджин Топојнар. Еве. Каде се? Е, што каде се? Денот си замина, ги нема. Ето, од мака веќе не знаеш и што зборуваш. Денот си заминал, си поминал, не си поминал и не си заминал, затоа што денот не е ни пладне уште. Така е. И има време денот додека да замине и да заврши. Се ке биде, ке дојде и се ке се заврши. Како што треба се, ич гајле да неш. Најмногу ми е за ова, бре. Да не излезе лага. Сетне да се срамувам пред светот. Чунки тој е чорбаџија. Така нему ќе му веруваат. Ако излезе така, не знам од тој срам каде ќе се сокријам. Знам дека е крадец, знам дека е тој. Ајде, не можам да му докажам. А треба да докажеш зашто ќе си рече светот го мразиш, да, а насила му праиш. Го пизмам, деме. Ама, не бери гајле. Се ке си дојде на своето место, крадач си е крадач и светот треба да знае дека е крадач. Арамија. Стигна. Стигнав туку. Право да ти кажам, цела ноќ не сум спиел. Не знам зошто ме вика. Не чини работата, јас не знам. Сам не сака да поедам. Не сум направил никаква беља. Ниту сум крадел, ниту сум лажел некого. А ти? Ни јас. Не знам што е работа. Ама не сака ни двајцата да поедем. А зошто тројца не вика? Е, ајде. А сега мора и третиот да го чекаме. Еве го. Тука сте, а? Ајде, бе, тука сме, од кога те чекаме. Слушай се, знаеш ли зошто те викаат тебе? Јас ништо не знам. Море, некоја беља немој да имаш направено, а? Не украл нешто? Не, честен збор, ништо не си украл. Ништо. Ништо. Да немаш украдено нешто, а? Јас не. Ти? Вич, ништо не сум украл. Не, јас немам ништо украдено, ама... А што друга беља си направил нешто? Ајде, ајде, сети се! Па како да ти кажам? Имав некоја расправија дома со жената, вака малку... Така, дебелка си е, ама... Не знам, малку се изнервирав и туп! Знаеш што? Изгледа... И за тоа ќе биде. И јас малце мојата ја погалив, ама... Ептел, аз сум. Како бе, не ви е срам, бе, жени да тепате, бе? Ама не е така, бе, како жени тепање. Слушай, ако... Ти ја галев, ме? А многу јасно. А што тука? И за тоа на суд. Како да не? Ей. Енеги.
Ереги, ама не тие, туку оние тројцата што ги викна за свидетели да седат овде. Идат тие, ама не бери гајле, ке дојдат и другите. Е, и уште ова да ти го кажам. На овие тројцата да им кажеш се што треба. Убаво да си се договориш. Да не биде после вака беше и така беше. Се да се договориш. Ајде, ајде, влезете. Да ти се многу години, кади бабе? Нека ми, сај, ојта. Да ти се многу години, кади баба? Тебе? Да ти се многу години, кади баба? Ојтам. Не плашете се, бре. Не ви викнав за да ви судам. Ама јас не ја тепав, јас ја галев, а таа плаче се. Јас пак не сум ни женет. Ама, јас исто си ја галев. Сус, друга е работата. Вака е. Вие сте викнати тука да бидете свидетели. А тоа што ќе го видите и ќе го чуете тука, да го потврдите пред судо и да разгласите низ народо. Разбравте? Тоа. Јас не сум ни женен, кади баба. Јас ја тоа е реков само тоа. Гали. Сус. Еве ги. Тројцата. Идат. Идат. Без кравата се? Без кравата. Значи ја украл? Ја украл. Е, сега. Ти реков, немој, полека, се ќе биде. Добра. Го фатиш ме. Сега слушај ме што ќе ти речам. Аха. Сега ти ќе излезеш од судницата. Аха. И ќе му речиш на писар да прати зад ти по чорба Джијанко да го доведат тука. Е, нека влезат гатачите. Тројцата гатачи. Нека влезат а гатачите. А септе кој ќе ја заврши работата, писарот нека дојде и тој. И за да ја почнеме да ја ватиме работата. Сега ми дојде душата на место. Не можам да ја гледам и да ја слушам жена му да ти кажам. Ние ова имаме, ние она имаме. Ние ова си купивме, ние она си купивме. Осто, што си купиле? Не гледам дека ништо не работат. Ми дојде душата на место. Не шетај со муабетот. Ама како да не тешам? Да изумам, што беше? Оревите? Еј, ке заборавев и тоа. Јас сум ти го кажала, да си се паметни. Добро де. Јас ти кажам. Добро де. Ореви, лимон, грне. Да се договориш убаво. Добро де. Ореви, лимон, грне. Добро де. Да се разбравме. Знам. Немој нешто да сгрешиш. Сега кога ќе ја сретнам вас. Хајде, излекувајте. Избам работа. Токму мене ме најде судио да ме товари за таква работа. А? Овчера се знае мене, бе, знаеш, кој сум, шо сум, а? Одамна те знам јас тебе, Чорбаджи Јанко. Ама сега ептен си ја загазил работава. Си украл од видовити луѓе. Од гледачи, бајачи. Тоа не ти требало. Знаеш дека овие луѓе тука се гледачи? Нит сум ги чул, нит сум ги видел. Море копуци. Дете обе. Мене да ме видите, а? Ме со очи ли ме видовте мене, а? Кажи бе. Кажите бе. Не со очи. Ама така ти видовме. Ајде сега. Кажете како беше се поред. Еве вака. Еве те гледам. Каков е? Та
тако ви е, мислам. Кажи како ви е. Кус. Кус. А во косата е рус. Рус, аха. И има голем нос. Нос. Како да те цртале, чорбаджи Јанко? И сега еве гледам ја одврзува кравата, кравата му од дрвото и Доста, доста, ајде, разбудете се. Оваа работа на лошо ќе излезе. Не ќе биде баш така како што си намислил ти, судио. Ме видело од порано и са лесно им е да кажа дека деме кус рус нос. Јас тука имам тројца сведоци кои ќе кажат дека ти го кажа тоа уште пред да те видат. Не верувам, не верувам. Хајде дека погодат нешто што не виделе, а ако погодат, тогаш ќе... Судете ме тогаш, бе. Што? Јас можам тебе, чорбаджи Јанко, да ти судам и без тоа твое барање. Туку да ти покажам дека сум праведен судија и дека сакам правдината да излезе на видело, ќе го направам еве ова сеја. За тебе, за да те докажам дека се видовите. Ќе ти покажам сега некои работи што сетне овие тројца ќе ги погодат. Ајде вие свртете се, не гледајте. Не гледајте. Внимавај, чорбаджи Јанко, внимавајте и вие. Ајде, кажете сега што имам во десниот џеп. Е, таму има. А тоа е така тркалезно малечко и крцка. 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 Ќе се скрши крцка. Тоа е ако е малечко и тркалезно и ако крцка, значи дека е орев. Хајде, кажете сега што имам во левиот џеп. Таму гледам нешто така долгнавезно и тркалезно и жолто. Ако е долго и тркалезно и долгнавесно и кисело и жолто, значи дека е лимон. Че? Видели? А што имам под масата? Еј, под масата. Под масата е нешто. Така. Има рачки. И се крши. Е, ако има рачки и ако се крши, а празно е? И празно е, значи дека е грне. Па, чорбаджи Јанко, што ќе речеш сега? Сакаш за оваа работа да дознае сиот град, да знаат сите што чорбаджија си, кој си ти и каков си. Не, не, не. Те молам, судио, како Господ, те молам, само немој, мислам, кажи што треба да правам, само тоа не. Ако треба да платам, ќе платам. Е, па, ќе платиш, чорбаджи Јанко, ќе платиш. Слушај ме сеја мене вака, ако не сакаш да те дознае сиот свет, вака ќе направиш. Ти ќе ја платиш кравата што си им ја украл на овие видовити луѓе. Море не, на сите тројца по една крава ќе им купиш. А овие, ако не сакаш да те разгласат низ местово, сиот свет да те разбере што чорбаджија си, ќе им дадеш по една денгуба. Така. А за другото,
Јас и ти ќе се разбераме. Ти имаш многу, многу да плакаш. Ќе плакаш, ами како? И за друг пат, ако решиш да крадеш, ќе треба да размислиш. Зашто? Гледачите, видовидите, пак ќе ги викнам, Чорбач Јанко. Ме разбра сега, али не ме разбра? Како што ќе кажеш, судио? Како што ќе кажеш, така и ќе биде. Друго нема.